Здружението на пензионери на општина Виница денеска беше домаќин на здруженијата од повеќе општини во државата кои учествуваа на традиционалната манифестација Томина недела, која вообичаено се организира секоја година, првата недела по Велигден во чест на празникот Свети Тома. Неколку стотини пензионери се дружеа во преубавиот амбиент на рибникот Блатец и пролетното зеленило на Остојничката клисура. За значењето на манифестацијата, претседателката на Сојузот на Здружението на пензионери на Македонија, Станка Трајкова, истакна. Ова е традиционална пензионерска средба, која што ја организира Здружението на пензионери од Виница, во знак на чествување на Томината недела. Тука денеска се поканети голем број на пензионери од многу здруженија од нашата држава и со право може да се каже денеска дека тука е Македонија во мало. Инаку, што се однесува до чествувањето на Томината недела, гледано, овај, историски, Тома бил еден од апостолите на Христа, кој што, овај, не верувал на веста која што би му била усмено пренесена за воскресението на Христа, и се додека тој лично не се уверил во тоа. И затоа, и вие сигурно знаете дека меѓу народот често пати се употребува реченицата „неверни Тома“. Инаку, би рекла дека денеска оваа пензионерска средба е специфична по тоа што пензионерките меѓу себе се натпреваруваат која од нив има направено најубаво велигденско јајце, така да тоа има некој, да речам, натпреварувачки карактер, што ги поттикнува, стимулира и нормално ги мотивира пензионерките кога ќе доаѓат на оваа средба да направат што подобро велигденско јајце. Претседателката на Здружението на пензионери на Виница, Павлина Ангеловска, го искажа задоволството од масовниот одзив на овој значаен настан за пензионерите и се осврна на програмските активности. Ова е манифестација од републички карактер во чест на велигденските празници и во чест на апостол Тома. Секоја година Здружението на пензионери Виница е домаќин на оваа манифестација која е влезена во програмата на Сојузот на здруженија на пензионери на Македонија, значи е од републички карактер. Имаме околу 13 здруженија на пензионери од Македонија покането. Бројот беше ограничен за да можат сите да дојдат. Имаме околу 520 гости.